Në forumin e Ohrit nuk është anashkaluar edhe kontesti Shkup-Sofia. E tani në linjë të drejtë për drejtë nga atje, e kemi kolegen Biljana Georgjevska. Zdravo, Biljana. Ku ka vo vnimashje? Zdravo, Zana. Vnimanje, imashje vo Ohrit za slučuvanja ta vo Sofje i Brisel, po vrska so pregovorite? Може би овде се обработуваат повеќе теми на Преспа форумот во Охрид, меѓутоа едно прашање постојано доминира и сите ние новинарите, барајки своји соговорници, ги прашуваме каков развој очекуваат да се случи во Софија, какви, што ќе се случува понатаму со ветото кон Македонија и така натаму. Но, повеќето што ги сретнав, барем јас и со кои се обидов да поразговарам, велат дека не сакаат да ги коментираат случувањата, бидејќи се уште се во тек. Таму е доста бурно. Во парламентот денеска дури имаше и тепачка во Софија. Премиерот Петков го коментира однесувањето на неговиот довчерашен партнер во коалицијата Слави Трифонов, па прашува дали е 100% луд или пак е претерано корумпиран. Така што случувањата во Софија на вистина не дојдоа како главна тема или на еден од панелите овде, но во секој случај се следи. Она што е интересно е вниманието што го предизвика француското председателство, односно францускиот предлог, што циркулира, веќе се појавија и некакви копии за кои се тврди дека ги исполнуваат сите бугарски барања и сите услови се внесени во предлогот за компромис со Северна Македонија. Се разбира, македонските власти се доста внимателни, велат дека имаат информации, меѓутоа дека засега пред тој да биде усвоен од сите земји членки или одобрен, нема да коментираат, нема ни да кажуваат со што се согласуваат, а дали има нешто за што не се согласуваат. Оно што е интересно, ако овде на панелот беше вклучена изјава од еврокомесарот за проширување Оливер Вархеи, во кој тој остава простор за оптимизам, бидејќи тоа беше снимена порака однапред, од бугарските медиуми денеска се чита дека Вархеи во Брисел рекол преговорите за кревање на ветото кон Северна Македонија се на последна улица во Софија и со случувањата што таму ги следиме. Така што јас имав исто така соговорник во едно ексклузивно интервју за телевизија Клан Македонија денеска со пратеникот на британската влада за Западен Балкан, господинот Стюарт Пич, кој исто така рече не би коментирал затоа што таму се уште не се знае што ќе се случи. Тој се послужи со некоја војничка изрека да бидеме мирни и да наблюдуваме и да видиме како ќе се одвиваат работите следните денови. Па предлагам да слушнеме само мал дел од интервјуто со господинот Пич, кој се однесува токму на ова прашање. Духе да шохим овациони пар темат, кто го порпунат на дрешојен шум шпет. До ти ще габим та коментоген дјарја, че пар моментин жвилоен на Булгарии. На уштри и кања сање, те јеми те чеет. Куптој се кјодот сот па сигури, вечаниш пар таринт, пар фамилијет дзе башен джейме ата. Британија важдомно чеет да понуе на мбаштеќе да тюре. Позите име е да и Британин се мадра шуме чарт. Мбаштесин вендин ме декада, над мир е на такече. Мбаштесим руган Евроатлантике, дека кте бој ме вепра, ме инвестиме на мици, линќе ме шочери чудетаре. Јоветом мбаштеќе правендин. Дуе та шојим се чвардот бъгет јават на важдим. Инаку во предупредувањата до бугарскиот премиер Петков денеска се јави и председателот Румен Радев на Бугарија, кој му рече да внимава како ќе постапува затоа што ветото кон Македонија е национален интерес и мора да остане и за време на неговиот престој во Брисел следната недела за време на Европскиот самит. Јас овде предлагам да го слушнеме Оливер Вархеи и неговата изјава. I'm not aware of any negotiating framework. Nuk jam në dieni të asnjë kuadri negociues, ne kemi dieni vetëm për një ngërç total, bllokim total në Sofje. Nuk jam i kënaqur me këtë, pasi un kam shpenzuar çdo të martë të dytë të muajve për të shkuar në Bullgari të mësoja nëse kishte një rrugë zhbllokimi. Duket se politikat e brendshme janë të afta për të testuar besueshmërinë e Bashkimit Evropian. Pra aktualisht nuk besoj se mund të flasim për asnjë kuadër negocius. Sigurisht që ne shpresojmë që Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut të kenë konferencën e tyre të parë ndërqeveritare në momentin që flasim, dhe që ne nuk do të na duhet të presim më për arsye të brendshme politike në Bullgari. Dhe mbetem me shumë shpresë që ne po flasim për çështje ditësh, sesa çështje muajsh apo vitesh.
process, it's a merit-based